Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата, заедно со граѓаните на општина Газибаба, бараат оставки од Коце Трајановски и Тони Трајковски за настанатите штети од трагедијата со катастрофални последици што му се случи на Скопје. Жртвите од 6 август се директна последица на непревземање мерки за заштита пред поплавите и недостаток на инвестиции во инфраструктурата. Целосно погрешно дејствување за време на поплавата. Тотална неспособност за справување со последиците по поплавата. Потребна е итна пренамена на милионите евра од тркалото на лудоста и другите луди проекти на Никола Груевски, за да може да се справи со последиците и нормализирањето на условите за живот на граѓаните. Бараме соодветна парична помош за настраданите, за да може да се овозможат основни услови за живот. На семејствата им е потребно пари подитно. На семејствата им е потребно чиста вода, храна, облека, училишен прибор за децата, основни работи. Бараме парите од тркалото на лудоста веднаш да се пренаменат за итна помош на настраданите во вредност од 90.000 денари по домаќинство. Ви благодарам.